Високите дневни температури, кои што се штетни по здравјето на повеќе генерации жители, повод вработените од здравствените установи да упатат апел до граѓаните. Значи, во текот на овој период, колку може да ги преземат сите мерки за заштита кои што ги препорачува Министерството за здравство и матичните лекари. Неизлегување на отворено сонце во периодот од 10 до 17 часот, па дури и до 18 часот. Понатаму, носење на капи, носење на вода. Понатаму апелирано е до сите комунални претпријатија да бидат оспособени водите, фонтаните во градовите, да можат хроничарите, односно луѓето кои што имаат хронични заболувања, да си ја примаат редовно терапијата и да се употребува повеќе течности, повеќе овошје и зеленчук. Значи, имаме високи температури, имаме, значи, топли денови, така да се користат сите препораки кои што, да се спроведуваат сите препораки кои што идат од Министерство за здравство и